Телазија или очен црв кај животните, особено кај крупниот добиток и кучињата, причинуваат мошне големи проблеми по здравјето на животните, тврдат ветеринарите. Ова е паразитско заболување. Причинител е мува. Самата мува, ларвите ги носи во солзите, во очниот канал кај животните, односно тука самиот паразит се храни со протеините кои што се наоѓаат во самите солзи. Најчесто паразитите се гледаат и со голо око, бидејќи тие се доста големи, од 5 до 20 милиметра, и можат, значи, физички да бидат отстранети со помош на пинцета. По што е карактеристична телазијата, односно ова заболување? Паразитите се стационирани под третиот очен капак и обично се манифестира пред се со чешање на окото, потоа со гноен исцедок, честопати имаме конјунктивит и во најлоши ситуации, значи, може да дојде до губење на окото. Појавата на очниот црв се нотира во пролетниот и раноесенскиот дел од годината. Затоа ветеринарите апелираат до сопствениците на крупен добиток и кучиња во овие периоди од календарската година да посветат поголемо внимание и контрола на нив, за како превентивно би делувале за спречување од појава на телазија.